тоа цело време и го зборуваме, што го велите вие, почитуван заменик министер. Немаме закон за спорт, немаме систем како ќе продолжи поддршката на спортистите и спортот во Република Македонија, а пратениците треба да гласаат за укинување на постојниот ваучер систем. Малку е нелогично едно со друго. Што ако тој текст на закон никогаш не дојде во собрание? Што ако има предвремени избори па се одложи процесот? Што ако текстот не биде прифатлив за пратениците, не го изгласаат тој предлог закон за спорт? Што ќе прави спортистот од 1 јануари следната година? Значи, првин текст, предлог, закон, форма, решение, па потоа е многу лесно да се укине еден член од овој закон за добивка. И втора работа, проверете ги стенограмите, рековте, постојат индиции за злоупотреба на овој систем. Тоа у превод народски значи криминал. Благодарам.